Државна лотарија започна нова среќна офанзива од 1,5 милиони евра. Во оптек е лозот Титаниум, кој може секого да му донесе титаниумска среќа. Лозо Титаниум е нова огромна можност за играчите пред празниците да се соочат со среќата и големи добивки. Титаниум предвидува седум автомобили Ford Focus Titanium и седум автомобили Ford Kuga ST, по 30 награди од 50.000 денари и вкупен награден фонд од фантастични 95 милиони 341 575 денари или 1,5 милиони евра. Каква е заинтересираноста за Лозо Титаниум? Па заинтересираноста е голема, луѓето сакаат да гребат и да добиваат, а ние сме продажно место што се рачуна за среќно место. До сега имаме шест коли паднати кај нас, а Титаниумот е нова и верувам дека ќе има голема продажба и големи добивки. Дали сте запознаени со новиот лоз? Да. Како се вика? Титаниум. Знаеме и знаеме дека е 1,5 милион евра добивка. И мора да го играме за да добие секој. Кој игра, тај добива. Играм. Играм. Празничната еуфорија само што не започнала. Државна лотарија ветува среќа на речиси половина милион играчи, на кои ќе се поделат седум Ford Focus Titanium и седум Ford Kuga ST и многу други празнични награди од вкупниот 1,5 милиони евра вреден награден фонд.